ќе разговарам со вас како правничка со правник и во стартот укажувам на нераскинливата врска меѓу правото, етиката и политиката. Ако го следите развојот на правото денеска, се повеќе се зборува и за правно-клиничко образование, па и во рамките на медицината има медицинско право, значи и кога сте во медицинска институција, не смеете да заборавите на правото и на политиката, и јас на тој начин ќе комуницирам со вас, меѓутоа никако не како јавна обвинителка, ниту како судика, туку како колешка со колега. Обично тргнувам од фактите и во случајов ќе тргнам од ревизорскиот извештај, бидејќи тој е за мене многу релевантен, а го покрива периодот во кој што вие се уште сте биле директор. Значи, првата констатација е општа и многу кажува, вели дека Државниот завод за ревизија изразува неповолно мислење, јасно е тоа, во однос на вистинитоста и објективноста на финансиските извештаи, како и за усогласеноста на финансиските трансакции со релевантната законска регулатива за 2021 година. И мислам дека тоа е многу важен заклучок или податок. Уште поважно е што се констатира на крајот на извештајот на овластениот државен ревизор од 6.2.2023 година дека не биле примени никакви забелешки. Значи, констатациите вашата институција ги примила такви какви што се. Следно што за мене е меродавно и ме интересира вашиот коментар е дека токму во извештајот е наведено во точка 1.1 дека е наведено дека постои одговорност на раководството на клиниката, односно, значи, наведе медицинскиот директор, господинот Васев, и организацијскиот директор, тоа сте вие, Нехат Нухи. Значи, мене ме интересира како гледате вие на оваа констатација, особено што може би уште поважно е да се напомене конечната, значи крајот на извештајот, во кој што се вели дека, пазете, вашата клиника, значи клиниката со која вие сте раководеле со господинот Васев, клиниката за радиотерапија и онкологија не постапувала во согласно со релевантните законски прописи, имала проблеми, не ги исполнувала елементарните услови за работа, а тие се неопходни за зачувување на животот и здравјето на пациентите. Вие рековте дека животот и здравјето на пациентите ви биле врвниот предизвик. Од ова јас можам да заклучам дека на ваков начин било загрозено и уставно загарантираното право на живот, меѓутоа исто така и уставно загарантираното право на здравствена заштита на секој граѓанин. Значи, мене ме интересира како вие го читавте ревизорскиот извештај, што предизвика тој кај вас, бидејќи вие сте меѓу најодговорните на таа клиника за состојбите. Денеска чув дека имате предлози како да се смени нешто. Во
во ведното излагање споменавте. И тоа е многу важно за системско решавање на проблемот, меѓутоа еве ме интересира што сторивте за да ги надминете состојбите за кои не ве обвинувам јас или некој друг од пратеничката група. Не ви укажуваат само протестантите, не укажуваат само некои пациенти, не укажуваат шепкачи кои имаат право тоа да го сторат и требало многу порано, оти законот им го гарантира непопусто тоа право. Што сторивте за тоа? Оти сега, откако сте заминале, навистина, мислам дека е попусто да зборуваме. Не смеете да заборавите, и јас не можам да заборавам дека низа од одлуките, од активностите, всушност имаат двоен подпис. Тоа не е случајно. Тоа е и за меѓусебна контрола, меѓутоа и како знак на меѓусебна одговорност и гаранција дека стореното е во рамките на правото и се разбира во рамките на етиката. Значи, тоа е моето прашање. Како вие го читавте извештајот? Кој е вашиот коментар? И морам да кажам дека ревизорските извештаи во светот, за разлика од ревизорските извештаи кај нас, не само што се вознемирувачки за целата јавност, туку се највознемирувачки за носителите на политичките функции, но и на носителите на јавните функции. По нив редовно следат оставки, извинувања, разрешувања, меѓутоа, за жал, кај нас тоа е редок феномен. И затоа ние се соочуваме со вакви многу тажни, драматични, до трагедија приказни, и мислам дека токму тоа е причината за свикување на анкетната комисија, и ова анкетна комисија се разбира дека мора да ја заврши работата, се разбира дека за да можеме да ја завршиме работата, ние ве прашуваме, а вие добро е што дојдовте да одговорите на некои од прашањата. Само една напомена, неколку пати го споменувате управниот суд. Морам да кажам дека мислењата за нашиот управен суд и во правната фела, ама и во извештајот на ЕУ, годишен, одва и го чекам овој извештај, воопшто не се добри. И таа институција е под голем знак на прашалник. Еве, кажувам и за мене, така што повикувањето да суд е суд, управен суд е суд, меѓутоа мислам дека за жал слабите институции и силните поединци го релативизираат правото и целосно ја суспендираат етиката. Повелете.